За помалку од 24 часа, полицијата го уапси 59-годишниот БТ од Радовишкото село Ораовица, кој пишувал вулгарни пораки на 15-годишна девојка од селото Ерджелија. Бидејќи на пораките 15-годишната не одговарала, БТ од Ораовица специјално дошол во Ерджелија, од каде на девојката за последно и се заканил. Ја сакам со убаво да те опуштам, а ти не сакаш. Што ме така, со сила ќе ти го... Стои меѓу останатите пораки. Недоличните пораки силно ја вознемириле малолетничката, која за случајот ги информирала своите родители, пошто тие ургентно ја известили и полицијата, која пак експресно го уапси потенцијалниот злосторник. Ерджелија е мала средина и лошиот глас бргу се слуша. Па случајот овде стана јавност. Скандалозното однесување на возрастниот маж го осудуваат сите. Загрозени, немам зборови за тоа. Сите сме омаловажени и не сме очекувале такво нешто да ќе се случи од ова село. Цело село го осудуваме, значи тоа е... Поскитна се затворена, значи тоа е, ние сме згрозени тај случај, кога го слушаме и кога ни кажаа, кога го видиме по Фейсбук и по медиум, значи тоа е страшно. Да не си тоа животно, човек. Е, ја включи такви големи. Он е возрастен човек, ајде некој дете да се изложало, он е возрастен. Никада не се пушти од затвор. Еден пат да се прекине со таквите. Такви луѓе треба да одговарат, тоа е срамно. Значи не личи такво нешто на 59 години човек, е срамно. Во меѓувреме, во врска со случајот, се огласија и од СВР Штип. По преземени мерки и активности од страна на полициски службеници од Оделението за внатрешни работи Свети Николе и подобиена наредба од Основен суд Свети Николе, извршен е претрес во домот на 63-годишна жена, каде што престојувал осумничениот, при што одземен е мобилниот телефон кој што го користел. По целосно комплетирање и документирање на случајот, против 59-годишното машко лице ќе биде поднесена соодветна кривична пријава до надлежното обвинителство.